Dobro večer. Agenda 21, epizoda 3. Ima je naravno to što odsekuvaš me izbezumuvala koga je Makedonija u prašanje, a to je nivoto na korupcija. Korupcija je jedan totalno grd zbor, što znači iznuda, podkup, kako si vika ova svega moderno zloupotreba na službenata dolžnost i tako natamu. No, vidike je mnogo teška tema, da ve raspoložam na početokot, so našiot nov segment vo Agenda 21, slušame klasična muzika, preubava, додека зборуваме на овие тешки теми вечерва. Музичкиот фон ќе биде Wolfgang Amadeus Mozart, веројатно најголемиот композитор на сите времења, автор на повеќе од 800 дела. Вечерва слушаме неговата Eine kleine Nachtmusik, или мала ноќна музика, Моцарт. Уживајте. А ние се враќаме на нашата тешка тема. Тешка тема, корупција, мито. Мито. Во наше време, Весна, памтиш како беше, кој ги фатеа тие што примаат корупција и мито, ги тераа 100 пати да напишат. Другар, Тито, јас не примам мито. Да. Е, сега, најголемата трагедија во сето ова е што митото и корупцијата се може би најраспространети во овие така наречени неатрактивни министерства. Така. Демек, живот на среден тоа е неатрактивно нешто, а заборават на фактот дека здравието на идните поколенија зависат од, само зависи од нивните одлоги, а после ќе ви кажам колку пари се во игра. Страшно. Така е, така е, точно. Страшно, и не заборави, ние израснавме со ете еден чесен збор што кажа мито. Добро. И нормално не стана веќе мито. Ни дете мите да крстиш веќе. Мито не бива некако мито веќе. Поточно оние што веќе се платени да се доплатат некако, а и да се ескивира законот, ама ти пак да си платиш за тоа. Е така да. И секаде е присутно. Значи, дури во некоја смисла на бакшиш. И знаете, на некој политичар ќе прими бакшиш за да се заврши некоја работа или некој проект со некоја фирма, да. И компанијата е секако во ќар, а ние со години сме си со прстот во уста. Така е. Па тоа е една цела, ние зборувавме минатата сезона, нели, за она цела мафија се депониите, ѓубрето е мафија. Во Италија почнува се, нели, да се подсетиме, но е таа глава, нешто најстрашно, што е длабоко навлезена во екологијата. Да, да. Како што каже Игор, ако се свртиме околу нас и кога ќе видиме дека тоа е голем еколошки проблем, и еден од најголемите еколошки проблем е гражништвото. И нели ви кажат, мора да има 20% зелено. Како ги мерат бе тие 20%? Секако дека ќе ги ќе во како што им одговара, како што им одговара, не секако во својот елаборат тргнете водата затоа што ќе ви ги испие водите Арон Патем. и затоа ви реков да си ги тргнете водите, тоа ќе ви биде досаден цело време. И тие задолжителни 20% они ги имаат во елаборатот, но реално се немерлива штета. А како бе може тоа? Значи кога ќе размисли човек колку ни е убава Македонија. Но малечка, ама складно убава. Имаме така планини, имаме реки, имаме езера, имаме чист воздух, имаме најздрава храна во Европа, може би. Може би. И, а шо немаме, деца? Се имаме, шо немаме? Памет немаме, памет, ето ани фали, памет. И премногу ѓубре имаме. Та, Македонија е убава земја. Да, точно се сложувам, убава храна, фини луѓе, ама имаме многу ѓубре, виножито од ѓубре, во сите бои имаме ѓубре. Од лево или од десно, така е, ви реков дека ќе ви е проблем водата за Арон, вие не ме слушате, ако сега мафтете ги чашите цело време. Е, сега, има зелен, син и жолт контейнер, така? Да. Е, сега, вела дека треба да има по 3 контейнери на 1000 жители да се постават. И сите што сака да го прават ова, треба да се во близина на домот и да е тоа функционално или фирмата во која што работат, нели, да биде блиску, да не име тоа оправдување затоа што е, не знам, подалеко од кај што име местото на живење или работа, па ете, немам сега каде да фрлам. Е, сега имам јас еден проблем голем, а тоа е изметот на кучињата. Значи, кога шеташ куче, јас тие ги викам бомби,
бомби има на секој чекор, затоа што реално луѓето што чуваат кучиња или тие кучкарите не сакаат да се ги слободат, да се го слободат и некој тоа. Зошто не сакаат? Не разбирам. Не знам. Значи ако си решил да спасиш едно животинче, така, да го спасиш од светот што го обкружува што не умисли да добро. И сега тоа е веројатно по дефолт работа што се подразбира сега. И сега знаеш како, јас да речеме со Арон кога се шетам со Бубиво и редовно земам тоа нели кеси за нивниот измет и ми се случувало. Значи како што ме тегнат на едната страна, ја по 200-300 метри со ова трофеот во десната рака да се да шетам и да немам каде, затоа што нема канти за ѓубре, нема каде да го фрлам. Точно, точно. И тоа е исто голем проблем, да знаете. А не, а па замисли да налеташ на некоја од тоа кантички во парка да се фрла хартивче нешто со се овој ти го ставиш тоа тука. Да, да, голем проблем. Тоа е голем проблем, стварно. А никој не зборува за тоа. А не знам дали знаевте дека Пакомак е основана од 11 основачи кои што произведувале 11 фраери. 11 фраери. Што... Македонци се. Македонци. Добре. Од Скопје не знам сите дали се, ама знам дека се македонци. Добро, не е битно, па ти па ако се од Скопје мислиш како еколошки свестени се. И тие произведувале пакувана храна и вино. Добро. Ама има 600 компании. Добро. Има 600 компании кои што се кои што се задолжителни за произведување 42 амбалажен отпад. Мм. И уште еднаш повтори, извини, бев келнерка малку 5 минути. Има 600 да компании кои што се задолжителни за произведување 42 проценти амбалажен отпад. А и тоа не е доволно. А Пакомак вика дека ставиле дали контейнери има ни цела Македонија. Знаете колку има за смет контейнери? 10.000 дечки. Ни цела Македонија, шокираш се сега. Да не е мал, не е ни малку, не е ни многу, но доволно е 10.000. Работава е како од песната наша. Ѓубре, ѓубре, ѓубренце, крај контейнери, не во контейнери. Јаглероден моноксид од возилата, а и сулфур диоксид од фабриката, ете таква ни е сликата. Мора да е од политиката. Ѓубре, ѓубре, ѓубренце пред контейнери, кума најлон пластики. Диви депонии, има ѓубре, има ѓубриња што го фрлаат кај што не треба и око не им трепнува. И прости, малечка плането наша, и ти ние сме во иста кажа. И дојде време малку да се скрасиме и тебе да те спаси. Плането наша, ти, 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 ние сме по иста кажа. И дојде време малку да се скрасиме и тебе да те спасиме. Високи проценти на радиација, 21. век, канализација, што со родот, што со породот, тогаш кога ке го снема и кислородот. И прости, малечка плането наша, и ти, и ние сме во иста каша. И дојде време малку да се скрасиме и тебе да те спасиме. Плането наша, и ти, и ние сме по иста каша. И дојде време малку да се скрасиме и тебе да те спасиме. И прости, малечка плането наша, и ти, и ние сме по иста каша. Агенда 21.
Ова не сме го разговарале реално ни на пробите, ни кога се гледавме. Но знаете ли колку од тие на пакома контейнери, сега ми паѓа во очи една слика кога отписала вода каде што живее, а уништени контейнерите. Може да, искршени на пакомак, немале и дивеат, или набутани со ѓубре кое што апсолутно ните селектирано, ништо. Ама тука има една добра работа. И тоа, имам информација дека последниве години собрале 25.000 тони отпад. Има стапка од 60% за рециклирање. И тоа не само хартија, и пластика и стакло. А барбики не собирале? А не, само кукликен. Не бе, дека спомна пластика, па затоа те прашувам. Па даде, затоа и ти кажав, дека е подобрено. Добро, многу ми известно, ти кажа. Не мора да буташ колко како ти оле. Се извинувам. Значи ти оте... Види. Вистина било. Ти отежнало, не ти олеснало. Дечки, не ти се прави фраја. Обидете се малце да се... Се извинувам. Опуштите, за да не бидете отпуштени. До крај на сезона ќе... Ќе ви има нешто. Добро е, по цели ден и вака се карате, не можете да се стрпите малку дома, нешто по телефон, со писменца, мора да ви слушаме цел ден. Ама не ги прекина, беше се забавни. Знаеш колку сакам да ги слушам, да ги гледам. Ама уште не се чепнале. Каде застанавме? Па ти да си го фатиш патот најбово, да ти кажам. Да, таман ние вампири пред конечното рециклирање ќе останеме, се слушувам, да. Каде? Застанавме кај палма на сладолет. Да, корупција, Кико. Корупција. Гледаш, Јована, така ти лета тебе паметот, кај палма на сладолет, да. Ти се губиш, ти джавиш да се правиш дечко. Значи, корупција. Знаете ли колку пари се сливаат од странство за екологија во Македонија? И не гледаме некој аеродниф. Да бидам попрецизна, за да се реши проблемот во Македонија, потребни се 50 милиони евра. Значи, годишно е тоа? Да. Добро. Значи толку ти се потребни за да се реши проблем. Да немаме проблем. Од овие пари, добро. 30% може да се обезбедат преку грантови и кредити, нели многу се популарни тие грантови, но корупцијата јаде 1 милијарда евра годишно. Толку е корупција. Значи сите од сите фондови што се сливаат парите. Весна, да не си ги утнала апчињата ти оваа недела. Ти реков по боја да си ги редиш. Имаш 1 милијарда. Да. Оди фира. Да. Значи имаш од сега. Една од причините сега е ова вон оф контекст, значи што го правиме. Една од причините зошто да речеме треба да се нели Европска унија бла бла. Сега се сливаат пари од европски фондови во Македонија, ама нема толкова контрола, да речеме. Не само што немаат контрола, туку тие бараат проекти, а не сега да има луѓе што знаат да смислат, да разработат и да предложат. Или ги смислуваат, па ти гледаш колку има портали, весници, не знам колку има невладини еколошки, има многу. Ја да станам некој ден случајно, станам министер за животна средина, ќе средам, само нешто не ми се кандидира. А вака те гледам, па и зелени гледаш, фино ќе бидеш, ваков те гледам одма шеф на кабинет. Добро бе, кој е таа влада што знае дека 1 милијарда оди не превзема нешто? Сите знаат, затоа што сите имаат веројатно, знаеш како, сите си имаат свои фирми каде што се ги привлеваат парите. И тоа е многу страшно. Ти многу пари се во игра. А, да, фирма мајка-керка. Од мајката се прилива кај керката, па керката и враќа на мајката. Значи, чекайте да ве прашам. Значи, тоа би значило, пресметував, 500 милиони екстра пари за подобар живот, за повеќе инвестиции, и со наши пари ќе можеме, нели, да си контролираме се? Ќе можеме, така? Да. Па тоа, затоа што не сме ние 20 милиона, ние сме 2 милиона да. Едвај. Значи, ние можеме тоа да го изменаджираме, само што никогаш на агендата на ниту една влада, ниту една политичка опција не е на врв на хиерархиски, не е екологијата. Да, дури ни за време на избори. На избори, не, што не, може не. Да олаже во неограничени така количини, дури и тогаш ќе се вода. И зелените секогаш се колатералци. Да. Значи, они мора да бидат со поеден двајца во секоја влада, во собрание. Значи, ето така, ето да има зелени. Е, па се дека релативизираме и на тоа ниво, и на ментално ниво релативизираме, што е страшно. Да. Сега вие што ја одговоривте, зашто ја не знам дали мене ме прашува или вас. Да. Зашто по математиката не сум ја. Па не си, па те малтретира мајка си. Мајка ми малтретира. Ако сегаш ќе сјавам, ќе ја прашам, ќе ти кажам. А да те прашам, од кај бе ти со бројки ви со милиони, ве баш ми изненади. Да знаеш каков органски граф знае да прави. Со три води четири не треба да говори, со една е сварен, така е. Точно е, срце моја, Јована. Со тие пари може да се градат и градинки, зелени градинки, да. Знаеш, да се има школи, да се подигне еколошката свест. Е, сега, и ова е многу, многу, знаеш, која зборуваме за подигнување на еколошката свест.
Знаеш, ако ти кажеме да подигнеме, и тоа звучи стерилно, нели? Да. Ајде да подигнеме еколошка свест. Не се прави тоа преку ноќ. Не само тоа, него и начинот е мисија, тоа се прави. После нас треба да има уште стовакви мисии, секоја мисија треба да се бави на оваа тема, ама не... Дејте ова сега што го најдов кој подато. Вака вика, има компании кои не даваат пари за селекција на отпад и за собирање на нивната амбалажа. Не плакеат бедностанно, не ќе додава екстра пари. Тоа е исто како секој поединец да не плакеа сметка за ѓубре и вода. Можете да размислите што би се случило ако ние би престанале у еден ден да плакеме сите сметки за ѓубре и вода, како ги викаме тие комунали. Комунали. И се прави штета од 1,5 милиони евра. Точно така. Дечки, мислам. Да. И еве сега ќе се појави, фала му на Бога, некој како Пакомак. Така е. Да апелира до инспекциите, да прават повеќе контроли за да се сузбие барем малку таа стапка која е сега во некои бројки што се алармантни, на вистина. Корупција, тоа е ефективна, смислена корупција, тоа е, дечки. И гајлене. На најпогрешно место. Така е. Кај што е здравието на. А и контрадикторно е, знаеш, значи имаш компанија и правиш милиони од една страна, знаеш, правиш милиони, ти си профитабилна компанија во Македонија. А не сакаш да платиш за ѓубре, за смет, за да подигнеш еколошка свест, никогаш не си спонзорски расположен за да помогнеш на еколошка емисија, едукација, никогаш. Е тоа е тоа. Нели, ова нешто викаме игнорирање на целата држава и непочитување на целиот тој систем. Природата ја сакаш и ја чуваш. Ке се случи доколку секој од нас го селектира својот отпад. Доколку ја рециклираме стаклената амбалажа, можеме да заштедиме електрична енергија. Со рециклирање пластична амбалажа и лименки, значително го намалуваме загадувањето на реките и езерата. А со секој тон рециклирана хартија, директно влијаеме врз подобрување на квалитетот на воздухот. Доволно е да направиш мало дело за голема промена. Селектирај отпад, селектирај иднина. Пакомак. Енергија. Свежина. Здравје. Добра вода Актив. Повеќе од вода. Понекогаш сакаш нешто по твоја мерка. Ново, двојно пакување за двојно уживање. Житолукс. Да. Имате стар фрижидер? Добро. А телевизор имате? И телевизор имате. Дали имате компјутер, iPad? А, немате iPad. Не се троши iPad. Да, имате обичен андроиден таблет, да. Не фрлај стари фрижидери, стари телевизори, стари телефони. Не фрле каде што ќе ти текне. Црти го овој број и луѓето ќе дојдат пред врата да го соберат твојот електронски отпад. Природата е жртва на човештвото, со години, со векови, со генерации. Thank you.
човечка сила на природата. Сме немокни пред силата на природата. Спасуваме ние, не спасува и нас. Затоа јави се на 070-236-000. Имаш проблеми со телевизорот и телевизиските програми. Телевизорот ти е за во ѓубре, никако. Повикај еколинија 070-236-000. Испрати го таму твојот стар телевизор на рециклирање. Отвараш подрум и што гледаш? Една планина електронски отпад. Радио од 1903-та и прастариот шпорет од баба ти Донка. Што правиш ти? Си чуваш непотребни работи. Така, ослободи се од нив. Јави се на еколинијата 070-236-000. Доаѓаме и чистиме за секунда. Нула отпад со бесплатно подигнување на вашата стара електроника. 070-236-000. Колку стари електрични уреди имате по дома? Фрижидери, телевизори, нека стара Нокија, многу кабли, ресивери, некој заборавен лаптоп во некоја фиока. Не е ништо страшно. Или онака згужвани кабли во третата, четвртата фиока. Можете слободно да завртите на овој магичен број 070-236-000 и 0 отпад доаѓаат бесплатно да го подигнат вашиот електронски отпад од дома, од вашиот семеен прак. Свртете 070-236-000. Електронски отпад, 0 отпад, бесплатно од вашиот дом. Ништо поедноставно и ништо не е страшно. Бесплатно отправат на вашиот дом. Ослободете се од непотребната електроника и од опасниот отпад и не дозволувајте да стигне во погрешни раце и на погрешно место. Нула отпад, 070-236-000. Нула отпад. Да не дозволиме стариот фрижидер, телевизор или машина за перење да завршат некаде неславно во некоја депонија. Затоа, повикајте ја еколинијата 070-236-000. Секогаш тука за вас. И да не дозволиме стариот фрижидер, шпорет, телевизор да заврши неславно на некоја депонија. Повикај еколинија 070-236-000. Секој човек е еколошки поединец и загадувач на планетава Земја. Замислете, во моментов, имаме 8 милиарди загадувачи на планетава Земја. Страшно.
ај прво свртиму на Леонардо се секирам да ти кажам, да не сме го чуле, да раскина нели со оваа еднава, па се фати со Джиджи. Ама слушай, го телефонот. Да. Е, со Джиджи. Джиджи 27 има, не е 27. 27, е, па постара, мал се напредно. Напредно. На памет научи му рој 15. Напредно. Браво. Много бројки. Да. Ама виде, та е најубава ти е од сестри и така, Джиджи е најубава е, да. Number one е на свет. А да, ќе читам. Добро. Hello. Што мора да чути? Mark Zuckerberg is speaking. Can I speak with Mr. Leonardo DiCaprio? Ама не ги лажеш, нема да ги. Ама не ги кажуј дека си ти. Два пати те откачија до сега. I see. Шо гледаш бе? То. Okay, okay, my friend. Не е добар. Убрав, што на тоа? Абе, говор држи во Обединети нации на тема глобално затоплување. Ќе се расправа со нас, нормално мислам. Ќе го најдам, ќе го начекам. Сите овие обиди мои да го добијам по телефон, ќе ги измонтираме од 10 епизоди и ќе му ги пуштиме. Е, фрајер, као што мислам дека е. Да. Очекувам се, а ви каже, хај, Джована, хај. Джована. Хај, Висна. Джована, Висна, Висна. Висна. Може и со Джиджи да ни се слика од некој кревет. Како завршува оваа тема, знаеш на која песна ме подсети се ова што зборувам? Ако некогаш дојде на Балканот врео, сакаш некеш ке пројдеш низ овој наш мал хотел. Работиме нон-стоп, имаме цени поволни, само насмевка и добра волја за влез се доволни. Welcome to the Hotel Macedonia. Da-ba-dip-da-dum. Such a lovely place. Such a lovely face. Poveljivo Hotel Macedonia. Jedna šminuva. I na zaminuva. Skratite go. Скратете го, скратете го. Ако, ако, држи, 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 држи! Да, бе, знам, знам дијафрагма, дијафрагма се. Господи, Божи да се убре од ова. Да? Чао, Македонија, чао!